Безмилосен напад врз девојче опколена во ќош, удирана со шлаканици и клоци. Нов случај на врсничко насилство во Куманово. На видеото се гледа како девојчето е опколено и немоќно пред три други девојчиња. Ја удираат со шлаканици и клоци, ја кубат за коса и ја туркаат кон зидот, додека таа видно е во шок и не успева да се одбрани. Една од напаѓачките има околу 19 години. Неофицијално, нападот се случил пред околу еден месец, а случајот дури вчера го пријавиле во СВР Куманово. Жртвата веќе е повикана на разговор во полиција. Особено вознемирува фактот што снимката најпрво била објавена на социјалната мрежа Snapchat со порака: „Кога ќе ме пцуеш, ќе јадеш и ќотек.“ Случајот сега е во рацете на полицијата. Ве известуваме дека СВР Куманово во координација со Основното јавно обвинителство Куманово презема мерки и активности за расчистување на случајот, по што соодветно ќе ја известиме јавноста. Во последните неколку недели Македонија ја потресоа низа случаи на врсничко насилство, тепачки во училишни дворови, по паркови и улици, понижувања снимени со мобилни телефони и објавени на социјалните мрежи. Пред десетина дена, 12-годишно момче од Шуто Оризари беше брутално претепано, а потоа избодено со нож од четворица малолетници. Претходно во Скопски аеродром, ученичка од седмо оделение беше тепана, влечена за коса и понижувана, додека други малолетници го снимаа насилството наместо да помогнат. Овој случај го расчисти Министерството за внатрешни работи, каде кривични пријави добија четири малолетници и пет родители. Инаку, бројките покажуваат дека ова не се изолирани случаи. Според последните истражувања, речиси секое четврто дете, односно 23% од младите на возраст од 13 до 15 години, лани, најмалку еднаш биле жртви на врсничко насилство.